Почитувани граѓани, со вложување во подобрувањето на условите и квалитетот на воспитно-образовниот процес во градинките, вложуваме во нашата иднина и сигурна перспектива за здрав и правилен развој на нашите најмили. За продолжување на трендот на зголемување на плати, ова зголемување го добија и вработените во детските градинки со историски 21%. Со две покачувања на платите за вработените во детските градинки, најпрво од 5, па потоа и 16%, ова покачување е едно од најголемите досега. Во оваа група зголемувања опфатени беа воспитувачи, негователи, стручни работници, стручни соработници, педагог, психолог, логопед, дефектолог и помошно-техничкиот персонал во градинките. Така, негователка која од 1.9.2019 заработувала 16.223 денари, со покачувањето на бодот до 31 август 2019 има плата од 18.792 денари, а од 1 септември 2019 таа плата изнесува 19.692 денари. Воспитувачка, која до 1.9.2019 имала личен доход од 21.509 денари, со покачувањето на бодот заклучно со 31.9.2019, личниот доход изнесува 24.877 денари, за од 1 септември 2019 да изнесува 26.081 денар или разлика во износ од 4.500 денари. Ние не сечеме ленти на детски градинки за никогаш да не проработат. Ние отвараме нови градинки и ја зголемуваме опфатноста на децата во предучилишното образование. Со помош на локалната власт, реновиравме многу градинки кои од своето отварање не доживеале да добијат ниту едно креветче, а камоли нови дидактички средства, а отворивме исто така и нови градинки кои претходно беа само најавувани, меѓутоа не ја доживеа детската смеа. И тука не застануваме. Продолжуваме со исто темпо да се грижиме за нашите најмили со многу волја, желба, ентузијазам, посветеност и љубов, се со цел здрави и квалитетни генерации.